ноу-хауто и парите, неповратните средства, грантови кои што можеме да ги добиеме од Европската унија, тоа е нешто незаменливо за нас у момент. Ама тие пари имаат контрола, бе, човек. Значи, ако ти даде пари, и тоа не милиарди, него милиони, еден, два, кој што е, на пример, кај Бунтуро агенцијата, он вика: „Дај да видам извештај, како си ги потрошил.“ Чекај, а, овдека една иста фирма прави истрага. И крај. И затоа сега ние ќе треба да враќаме пари за агенцијата на Бунтур. 2,2 милиона евра. И сега една олигархија, политичко, приватна, групировката на Мицко, а на нив им одговара да доаѓаат сомнителни пари во држава. Значи, доаѓаат кредити од Кина, од ваму, од онаму. Таму нема проверка. Или од британците да дојдат у пакет пари со овие, како ги викаат, азиланти и така натаму. Значи, таму, ако дојдат азиланти и пари, со сигурност тврдам дека нема да има контрола како се потрошени парите, пошто овие се пакуваат, односно се ослободуваат од големо зло, голема беља таму у Британија. Така што, зашто онда зима грантови од Европска унија, за кои што за 100, 200 илјади евра ќе им висат на глава, кој може да земе десетици милиони евра, да ги пере преку кои и какви сака фирми.